France Prešern, univerzalen genijalec, velikan, čovjek so kosmopolitski um. Малку се сите епитети за да со нив го опишеме ликот и делото на човекот кој со концизна мисла и силна експресија успевал својата гениалност да ја преточи во поезија. Затоа да се препуштиме на куса ментална гимнастика и да оставиме неговата поезија да зборува за него. Како се роди идејата за Прешарнувата вечер и зошто вам ви е особено драга? Ова идеја се роди спонтано, благодарение на нашата соработка со познатата словенечка преведувачка и професорка Сонја Должан. И ние веќе 7 години празникот на Прешерн, културниот празник на словенците, го одбележуваме во Матица Македонска, посебно во Матица Ексклузив. И мислам дека на овој начин создаваме една добра клима и врска за меѓусебно подобро запознавање и одбележување на високите вредности на словенечката култура. Кај мене постојано тлее една идеја како и ние македонците да следиме некои убави примери од словенците. Во културата мислам дека би можеле да изградиме и ние култ и мислам дека од ова место, а може би и од повеќе други наши институции, еден ден, ако не и вечерва, треба да покренеме иницијатива ние, раѓањето на големиот Блаже Конески, да го прогласиме за духовен празник на Република Македонија. Ова приредба ќе ја освариме во соработка со моите ученици. И тоа од најмалите до најголемите. Тие ќе ги читаат песните, амбасадорот ќе зборува за нив. Живеј на уси народи, ки хрепе не дочака дан. Кодер сонце ходи, препири света бо прегнан. Ко рояк, прост бо усак, не враг, ле сосед бо мејак. На задње ше, пријатли, козарце за се уздигнимо. Ки смо за то се збратли, кер добро у срцу мислимо. Сме некај нас, кер смо Прешернове. Бити Прешерни, песам каже довој, как е наш очек ротак. Ак па наклонио на смрт богови, мањ страшна ноќ ќе у черне земље крили, ко со под светлим сонцем сужни днови. Ветер дал бош двајсетицам, прицапљав на зајбош бос. Јас попелјам се тја у брно, снубит јудње крашчене, бом прижелнил жено црно, пенезов на мерник. Словенци, ако чакате словарија, не чакајте га од абецедарија. Je od veselega časa teklo leto, kar Betlehemu angelco Hozana je oznanila, da je noč končana 2x933. Bil veliki teden je, soboto sveto, ko vabi molit Božji grob kristijana. Vidite, v prvom redu J, na samom početku, J kao Julija. On je stavio ime Julije kao klasičan akrostih, na početak. A onda je sakrio, vidite, on je sakrio ime Julija, ja sam podvukao slova, kako u svakom redu, u prvom je, u drugom U, L, I, J, A, Julija. I ako mi sad izvučemo van ovi šest Julija, slova sa kojim je ispisao ime, imate ovdje dolje, šta dobijemo? Dobijamo znak u horoskopu strelic. Prešerni bi rođen u strelicu, znači on je sakrio poruku Julije. Na ovakav način, od taj šesti sonet ljubavi, ljubezni sonet, da je uradio od slova njeznog imena strelec. Fantastično. Ja mislim da Petrarki tako nešto na pamet nikad nije palo. I mnogima drugima. Знае се што може лесно да разбере кога зборам. Само таа не верува дека гинам, дека љубам. И поетот, газеливе, дал ги читаш или не? Дал крај ни срце студено ти ќе згрееш? Вечерва со зборовите на амбасадорот разбрав кој всушност е Прешер. Со еден едноставен јазик, многу пристапен, тој ја исцрта неговата книжевна фигура и навистина ми е задоволство што дојдов да го прославиме Прешерновото име вечерва. Видовте, нели, и од посетата на луѓето и прекрасно беше представено. Барем од еден амбасадор кој е
всушност љубеник во поезијата, а посебно за Франце Прешерн кој самите слушнавте. Прешерн во својата поезија крие длабоки животни и филозофски пораки. Ова се стиховите кои представуваат алфа и омега за професор доктор Милан Јазбец, амбасадор на Република Словенија во Македонија. Словенска химна Здравлица има ме другим туди едно универзално споручило за медсоседски пријателски односи. Таколе прави: даројак прост бо всак, не враг, ле сосед бо ме јак. Тори, соседи е наши, од сех нас од исти први, с катери ми се треба разумети, и тоа е обоестранска интеракција, и тоа е универзално споручило од Прешерна же скоро 200 лет.